Цените на катастарските услуги значително ќе поевтинат. Новиот катастарски тарифник би требало да започне да важи за 15 дена, а дел од услугите ќе се намалат дури за 5 или 6 пати. Појасни денеска премиерот Христијан Мицкоски, посредбата со ВД директорот на катастарот за недвижности Иван Живковски, на која беа промовирани новите поевтини услуги на катастарот. Новите цени, како што појасни Живковски, ќе важат и за имот даден како подарок и за оставање во наследство. Тоа купите еден стан со едно гаражно, место, вие ќе треба да направите, да платите 4 пати по 1250 денари со тарифникот кој што денеска предлог измените на тарифникот кој што ги предложив до Управниот одбор на Агенцијата за катастар на недвижности, предлагаме за една катастарска општина по правен основ вкупната сума да биде која што граѓаните и другите чинители, другите корисници ќе ја плаќаат, да изнесува во единствена цена од 1250 денари. Услугите за 4, 5, 6 па и повеќе пати поевтинуваат за граѓаните. И вие слушнавте директора дека до 1 милион евра годишно ќе остануваат во паричниците на граѓаните. Освен намалувањето на цените на катастарските услуги, со што над 1 милион евра годишно ќе останат кај граѓаните, директорот на катастар истакна и дека затекнал над 5.500 нерешени постапки и дека за помалку од 2 месеци решиле скоро половина од нив. Нешто за што ќе биде отворена и истрага од страна на надлежните органи, најави премиерот Мицкоски. Катастарот полекано сигурно се ослободува од криминалот. Забележавте дека илјадници предмети биле нерешени. Директорот е искромен и не сака да каже можеби детали кои што допрва органите на редот и истражните ќе треба да се позанимаваат, но верувате дека ќе има многу за истрага. И ценам дека се тоа кое што во минатото било предмет на поинаков однос со граѓаните и поради тоа се создавала таа гужва, односно не биле решавани предметите, многу скоро ќе излезе на виделина и ќе бидат истите тие решени. Цените на катастарските услуги драстично поскапеа со промената на тарифникот во февруари годинава, со која дел од услугите поскапеа дури и за 3 пати. Зголемувањето на цените тогаш од катастарот го препишуваа на зголемените реални трошоци за струја, гориво и одражување на опремата.